Периодов ке слушате многу за измененията на уставот, ке се лицитира со бројки и датуми. Но зошто воопшто се менува уставот? Што е точно она што се предвидува да се смени и како ке се одвива овој процес? Да почнеме од причината. Македонија е обврзана да го смени уставот за да ги продолжи преговорите со Европската Унија. Тоа беше компромисот при прифаќањето на преговарачката рамка за влез на Македонија во ЕУ. Францускиот предлог со кој беше тргнато ветото врз Македонија од Бугарија. Набарање на Бугарија во оваа преговарачка рамка е ставено обврската во македонскиот устав да се додадат припадниците на бугарскиот народ. И тоа не носи до ситуацијата во која се наоѓаме денес. Уставните измени влегува во собранска процедура на 25 јули, кога на Комисијата за уставни прашања беше усвоен заклучокот за пристапување кон измена на уставот. Измените треба да извршат интервенција во преамбулата на уставот и во некои од амандманите. Во преамбулата пишува: Граѓаните на Република Северна Македонија, македонскиот народ, дел од албанскиот народ, турскиот народ, влашкиот народ, српскиот народ, ромскиот народ, бошњачкиот народ и другите. Предлог измените се предвидени после делот бошњачкиот народ да се додаде бугарскиот народ, хрватскиот народ, црногорскиот народ, словенечкиот народ, еврејскиот народ и египтјанскиот народ. Измени се предвидени во 36-тиот амандман. Републиката се грижи за диаспората на македонскиот народ и за делот албанскиот народ, турскиот народ, влашкиот народ, српскиот народ, ромскиот народ, бошњачкиот народ и другите, и ги негува и унапредува врските со татковината. Таму, исто така, после бошњачкиот народ се додава деловите од бугарскиот народ, хрватскиот народ, црногорскиот народ, словенечкиот народ, еврејскиот народ и египтјанскиот народ. Исто така, со уставните измени се предлага во Комитетот за односи меѓу заедниците да се зголеми бројот на членови. Наместо досегашните 19 члена, Комитетот се предвидува да има 43 члена, при што 16 члена од пратениците во собранието македонци и албанци и по еден член од редот на пратениците турци, власи, роми, срби, бошњаци, бугари, хрвати, црногорци, словенци, евреи и египтјани. Во првата фаза, пратениците ќе треба да гласаат за пристапување кон измена на уставот, односно самата потреба за да се менува уставот. Тоа е предвидено да се случи на пленарна седница на собранието, која е закажана за 18 август во 11 часот. За процесот да ја помине оваа фаза, потребна е двотретинска поддршка од пратениците, односно за таквиот предлог треба да гласаат 80 пратеници. Доколку првата фаза заврши успешно, следи втора фаза каде треба да се утврдат нацрт амандманите, односно текстот на работите кои ќе се менуваат во уставот. За тоа е потребно просто мнозинство од 61 пратеник кој би гласал за, кој потоа треба да ода на јавна дискусија за да се финализираат. По ова следува третата и последна фаза, усвојување на амандманите во собранието. За ова повторно се потребни 80 гласови, односно двотретинско мнозинство. Премиерот Димитар Ковачевски ги повика пратениците на национално единство и поддршка на уставните измени. Тој предупреди дека доколку уставните измени пропаднат, ќе се блокира евроинтегративниот пат на Македонија. Во меѓувреме, од најголемата опозицијска партија ВМРО-ДПМНЕ, без чии пратеници невозможно е да се дојде до бројката од 80 пратеници, напоменаа дека нема да ги поддржат уставните измени со образложение дека не поддржуваат диктатот туѓа држава. На истав се и од партијата Левица. Уставот досега е променет 8 пати и во уставниот текст од неговото донесување се направени 36 промени.